Денеска го искористивме денот, заедно со граѓаните на општина Берово, да поразговараме за сите проблеми, проекти и понуди и идеи кои што ги има. За жал, наидовме на голема апатија, разочараност и проблеми со кои што се соочуваат граѓаните, како од локалната власт, така и од централната власт. Затоа, денеска го искористивме денот на граѓаните на Берово, заедно со кандидатот за градоначалник на општина Берово, Елеонора Рашковска, да им ги покажеме и да им презентираме дел од проектите кои што ВМРО-ДПМНЕ ги нуди во оваа безидејност и апатичност во државата. Нова населба за млади е еден од проектите за кои што се обврзуваме дека во наредниот период новата власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ќе го направи за сите млади брачни парови во општина Берово. Нова современа автобуска станица е исто така проект кој што се обврзуваме дека ќе го направиме заедно со јавно-приватно партнерство. Туризмот е секторот во кој што треба да се финансираат исклучителни средства, на чело на тој проект треба да застане општината и новата општинска власт. А подобрување и давање на целосна поддршка на територијалната противпожарна единица, за да не ни се случуваат работи кои што бевме сведоци изминатово лето. Квалитетна комунална инфраструктура, санација на патишта, патишта низ планината, планински патишта и многу други проекти се дел од проектите кои што граѓаните ги заслужуваат во општина Берово. Затоа ги повикуваме сите граѓани да сватат дека не сме сите исти, да дадат целосна поддршка, да излезат и да ја казнат оваа ненародна локална и централна власт, која што државата ни ја доведе до ваква апатична состојба.